Во Дневникот на регионалната телевизија О2 ке гледате лингвистичка работилница во Охрид, амбасадорката на Република Австрија во нашата земја Ренате Коблер, денес се сретна со градоначалникот Никола Бакрачевски. Вечерва започнува 56-тото издание на најзначајната музичко-сценска манифестација во земјава Охридско лето. Се санира камената коцка во урбаната заедница Старград на споредните и главни улици. Жителите од населбата Воска Дајан бараат поставување на успорувачи на брзина. Планинарското друштво Елема повторно ја обиколи познатата трансферзала на планински масиви во Република Македонија. Охриѓанецот Александар Камнаровски со улога во филмот «Слобода или смрт» завршува 7-дневниот летен камп во организација на Асоциацијата «Спорт за сите, сите за спорт». Ова се само дел од настаните кои ги обработуваме во продолжение трите топ настани кои го одбележува денов. Лингвистичка работилница во Охрид се изработуваат граматики на македонски јазик. Спектакл за отварањето на 56-тото издание на Охридско лето. Железничка несреќа во Италија, расте бројот на жртви. Не го менувајте каналот. Првиот дневник на регионалната телевизија О2 е во 16:30. Добар ден. Прв дневник на регионалната телевизија О2. Изработка на академска дескриптивна граматика и историска граматика на македонскиот јазик е целта на лингвистичката работилница која се одржува во Охрид. Работилницата е во рамки на активностите на МАНУ, а на истата се присутни академици, професори, докторанти и студенти. Лингвистичка работилница деновиве се одржува во Охрид. Ова работилница влегува во рамки на летните активности на МАНУ. Станислава Сташа Тофоска, професор на филолошкиот факултет, истакна дека истата е сконцентрирана на изработка на граматики на македонски јазик. Лингвистичката работилница беше главно сконцентрирана на дискусија, значи баш дискусија и работилница околу изработка на академска дескриптивна граматика на македонскиот јазик, која што би имала еден пристап од значење кон форма, и тука на повеќе дискутанти, значи професори и научни истражувачи, кои што веќе нешто работат на таа концепција, изложија своји ставови. Вториот дел од дискусијата е изработка на историска граматика на македонски јазик, која исто така треба да биде изработена на современ принцип, а ќе се базира на корпусот на пишани текстови кои ги имаме, додаде Сташа Тофоска. Постои насушна потреба за тоа, дека постои волја кај голем дел од научните работници. Подкрепа немаме никаква, мислам, освен што МАНУ подкрепува, нели, морално, и колегите кажуваа примери како во други средини тоа се работи со голема поддршка од Министерството за образование или култура и така натаму, и за Хрватска беше даден примерот. Но ентузијазам има, делумно, значи, се изработени некој нацрт концепции и дека треба да продолжиме со делумно со дискусија, но и веќе да почнеме со некоја изработка на почетни работи и така натаму. Инаку на работилницата присуствуваат околу 20 учесници, меѓу кои академци, професори, докторанти, студенти, како и една професорка од Полска. Амбасадорката на Република Австрија во нашата земја Ренате Коблер денеска беше примена од градоначалникот Никола Бакрачевски. Во срдечна и пријателска атмосфера соговорниците разменија мислења на повеќе теми: европската мигрантска криза, политичката состојба во Република Македонија, а во средиштето на разговорот беше откривањето на Охрид како туристичка дестинација за австрийските граѓани. Бакрачевски и Коблер се согласија дека надминувањето на политичката криза во Република Македонија
Македонија треба да што поскоро со создавање на услови за фер избори. Австријската амбасадорка го изрази своето искрено воодушевување од Охрид и вети дека ќе работи на негово промовирање пред австријските граѓани. Во таа насока Кулбер изрази подготвеност за поблиска соработка со менеджментот на фестивалот Охридско лето за настап на австријски уметници на нашата најреномирана музичко-сценска манифестација. Вечерва започнува 56-тото издание на најзначајната музичко-сценска манифестација во земјава Охридско лето. Со купување билет до поголем развој во културата. Ова е пораката што се испраќа со новата кампања на Охридско лето, што од оваа година интензивно ќе се води се со цел да се зголеми процентот на продажба на влезните билети. Со купување билет за Охридско лето до поголем развој во културата. Публиката сака квалитет, а за да се има светски познати уметници на сцена, треба токму љубителите на уметноста да го испочитуваат нивниот настап. Нашата публика мора да почне да инвестира во собствената култура, мора да се има однос кон културата велат од Охридско лето. Нашата цел е да го зголемиме процентот на продажба на влезните билети. Со купување на билет за настаните на Охридско лето се дава огромна подршка на културата и развојот на културните вредности. Со вакви заложби и во иднина ќе се промовира уметноста и културниот туризам и надвор од државата. Само на тој начин ќе го продолжиме градењето на културниот просперитет на државата, вели директорот на Охридско лето Оливер Арсовски. Од фестивалот велат дека ваквата идеја е позитивно оценета од јавноста. До сега никој не одбил да купи билет. Платиле и оние кои по традиција добивале гратиси, меѓу кои имало и стопанственици, директори и политичари. Прв од нив на касата застанал пратеникот Александар Николовски, кој на билетарата во дирекцијата на Охридско лето си ги платил трите билети за концертот на Елина Гаранча. Странските туристи пак по традиција си купувале билети. Веднаш по објавувањето на програмата за настапот на светски познатата Елина Гаранча, голем бил бројот на резервации од Србија, Хрватска, Грција, Франција, Турција, Белгија, Данска, Австралија. Инаку гратисите ќе бидат достапни за децата без родители, самохрани мајки и лица со инвалидитет. Како што информираат од Охридско лето за овие ранливи слоеви на население, преку Црвениот крст Охрид ќе се додала 30 гратиси за концертот на Елина Гаранча, која на 12. јули на Античкиот театар ќе настапи на свеченото отворање на Охридско лето, заедно со диригентот Ион Марин од Австрија и оркестарот на Македонската опера и балет. Се санира камената коцка во урбаната заедница Стар град на споредните и главни улици. Проектот е во висина од околу 7 милиони денари, средства обезбедени од Обштинската каса. Во полн интензитет се одвиваат градежните активности околу партерното уредување во урбаната заедница Старград. Со брза динамика се врши санацијата на старите потпорни ѕидови и камената коцка во овој дел на градот. Градежните активности ги изведува фирмата Боко Боровец, а проектот е во вредност од околу 7 милиони денари. Градежната фирма Боко Боровец вршеше градежни активности по должината на улицата Кузман Капитан, потоа по должината на улицата која што води до основното училиште Свети Климент Охридски, па беше реконструирана камената коцка по должината на целата улица Илинденска и оние пропратни улички и сокачиња кои што водат до различни знаменитости од стариот дел на градот, а во моментов градежната оператива на овој економски оператор е сконцентрирана на работа на подолжината на улицата Аргир Маринчев и сите споредни улички. Во моментов, според Танески, градежните екипи воглавно се фокусирани на санација на споредните улици во урбаната заедница Стар град, поточно во населбата Месокастро, и се очекува во следните неколку дена да финишираат градежните активности во темпа и динамика пропишана во рамки на планот и програмата на секторот за комунални дејности. Танески додава дека периодов ќе се завршат активностите на споредните улички, додека од септември при крајот на летната сезона активно ќе се работи на санација на главните ударни места во градот.
Жителите од населбата Воска Дајан бараат итно поставување на успорувачи на брзина во овој дел на Охрид. Тие велат дека доколку надлежните не реагираат, самите ќе продолжат да прават препреки од цемент, затоа што на овие улици премногу се брза. Успорувачите на брзина, народски кажано легнати полицајци, се уште сериозен проблем за граѓаните кои живеат на улицата Васил Стефовски во населбата Воска Дајан. Станува збор за една од пофреквентните улици во Охрид, поради тоа што се наоѓа покрај плажите каде во овој период има голем број на туристи и зголемен број на возила кои се движат по улицата. Граѓаните велат дека во летниот период безбедноста на нивните мали деца, а и на возрасните е загрозена и дека ќе мораат сами да се справат со овој голем проблем. Ќе мораме ради безбедноста на нашите внуци да преземеме сами, да направиме легнати полицајци. И јас ево гледам овдека некој веќе направил, до пола го направил, меѓутоа пред мојата куќа и јас ќе направам два легнати полицајци. Во летен период е многу опасно затоа што ова улица е туристичка улица, ома покрај плажа, полно тука девојчина, полно деца од нашите тука со мотори, со коли, сега се покажат, возат многу брзо. За да се попречи таа брзина, мора некако ние, граѓаните, да превземеме мерки, а мерки не можеме другчие него да направиме некои попреки да не може да возат брже. Жителите на селбата Воска Дајан бараат итно поставување на успорувачи на брзина во овој дел на Охрид. Тие велат дека доколку надлежните не реагираат, сами ќе продолжат да прават препреки од цемент затоа што на овие улици премногу се брза. Граѓаните кои живеат во овој дел од градот, додека чекаат позитивен одговор од секторот за внатрешни работи, оставени се самите да се справуваат со проблемот кој го имаат сите жители, а се работи за безбедноста на најмладите лица. Жителите велат дека улицата во доцните часови се користи и за трки со мотори и возила, со што дополнително се загрозува нивната безбедност. Се надеваат дека во најскоро време овој проблем ќе се реши. 9 члена експедиција од планинарското друштво Трансферзалец трета година поред успешно пешија поминаа 250 километарската траса која почнува од врвот Љуботен, висок 2498 метри, а завршува во охридското село Црвена вода. Планинарското друштво Елема од Охрид изминатава седмица со деветмина планинари направи обиколка на познатата трансферзала на планински масиви во Западна Македонија. Планинарите поминаа преку масивите на Шарпланина, Рудока, Враца, Бистрица, Стогово, преку Караурман, се до Охрид, во вкупна должина од 225 километри. Патеката за прв пат е поставена 1975 година, токму од група планинари, членови на ова планинарско друштво. Водичот и предводникот на експедицијата Милче Божиновски прв пат трасата ја минал 1978 година. Од тогаш Божиновски трансферзалата Љуботен Охрид ја има поминато повеќе од 20 пати. Оваа година обиколката траеше околу 10 дена поради лошите временски услови. Не секоја година ја поминувавме, ја маркиравме и ја доработувавме рутата. Знаете, поврзувавме, пошто е многу тешко, а Шарплан е многу раскршена. И треба да најдете пачиња, да направите ни спојеви на пачето, да нема многу качување и семиња. Бидејќи, знаете, правило, планинарската зала е патека која поврзува повеќе планински масиви, али треба да најдете најсоодветни пачиња, да луѓето со најмалку тегоби, односно енергија, што помалку енергија поминат. Еден ден избегнавме дошт, еден ден, следниот ден беше така добар, да за да наредниот ден влеземе буквално во средината на една неверојатна планинска бура, проследена со силен град, дошт. Имавме среќа што малку предходно се кампиравме, па така некако успеавме да останеме барем малку суви скриени во оние шатори. Во групата има само една девојка која е страстен планинар и на која планинарството и е главна пасија. Турата помина прекрасно, јас сум уште, значи не можам да си ги срам емоциите, уште е рано за тоа, затоа што сега заврши, нели? Многу сум среќна, многу сум исполнета ми е душата. Сместувањето на последниот ден на трансферзалата е во извидничкиот камп населба Дајан во Охрид.
Охриѓанецот Александар Камнаровски со улога во филмот «Слобода или смрт». Трето оделинецот улогата ја добил по препорака од актерката Јасмина Билаловик, која го открила неговиот талент по учество во предходен проект во Основното училиште Ванчо Николевски во Куратица. Станува збор за сатирична комедија со буџет од 1,4 милиони евра. Трето оделенецот Александар Камнаровски од Куратица со само 8 години е вистински глумец. Александар беше одбран од многуте пријавени млади аматери за улога во долгометражен игран филм «Слобода или смрт» по сценарио и режија на Владимир Блажевски. Според наставничката Елисавета Настоска од подрачното училиште Ванчо Николевски во Куратица, каде што и учи Александар, се започнало со проектот «Употреба на уметноста», каде што е тешко да се зборува. Размени меѓу уметниците кои работат во социјалната област во организација на Медиа Артес од Охрид. Александар беше прво оделенец кој со својата насмевка, харизма и карактеристичен изглед остави огромен впечаток на уметниците кои го воделе проектот, актерката Јасмина Билалович, актерот Павел Маслов и фотографот Менче Петреска. Тим на професионалци кои работеле и вложиле максимален труд со сите ученици од прво до девето оделение. Иако како наставник бев само посредник помеѓу учениците и организаторите, тоа за мене беше ново и непроценливо искуство. После изминати две години, АЦ доби уште еден предизвик, вели Настоска. Од страна на актерката Јасмина Билаловиќ, Александар бил предложен за една од улогите во филмот «Слобода или смрт», кој всушност е сатирична комедија, копродукција со Косово, Србија и Словенија. Председателот на местната заедница од Куратица Горан Ангеловски истакна дека Александар е гордоста на Куратица, а со оваа улога се промовира и самото село. Куратица може да се горде уште еднаш како една позитивна промоција на самото село Куратица и во една позитивна работа за самото семејство на АЦ Камнаровски, кој учествува во филмот «Слобода и смрт», кој се моментално се снима во Скопје. Ништо повеќе местната заедница може им посака успех понатаму и да се гордееме со вакви успеси понатаму и со позитивни представувања на самото село Куратица како и на Македонија. Филмот ќе се снима 52 дена или околу 2,5 месеци на околу 80 различни локации во Скопје, Битола, околината на Гостивар, Дебар. Се најавува како тежок, обемен проект и прилично скап. Буџетот изнесува 1,4 милиони евра, а го обезбеди агенцијата за филм, Евроимаш и киномрежата на Југоисточна Европа. Завршува 7-дневниот летен камп во организација на Асоциацијата Спорт за сите, сите за спорт. Учесниците на кампот велат дека се презадоволни од содржините кои им биле понудени и со задоволство повторно следната година би биле дел од истиот. На учесниците вечерва ќе им бидат доделени сертификати. Многу активности и интересни содржини понуди летниот камп кој го организираше Асоциацијата Спорт за сите, сите за спорт. Учесниците во кампот задоволни од сите содржини кои им беа понудени. Велат уживале како во спортските активности, така и во дружењето и прошетките. Овој камп ми е служио, па... Овој камп ми послужи да одморам од силниот тренинг. Посебно ми се допаднаа работилниците, тука имаше од стрелаштво, пливање, па се до тенис. Тука овие 7 дена беше одлично. Научивме многу нови спортови. Започнавме со хокеј на трева. Денеска имавме и гњурење со боци во вода. Ни одржаа неколку предавања, например Црвен крст. И беше одлично, научивме многу нови работи, многу нови спортови. Иван Цветковски, председател на асоциацијата, истакна дека во рамките на кампот биле опфатени повеќе работилници: креативно-ликовна, олимпизмот, моделарството, нуркањето. То сето тоа е охридски производ и то сме особено горди, затоа што ова е охридски камп, значи нашеа светско да кажам. Навистина изборовите од посебно од воспитувачите кои што години биле присутни на вакви кампови, за жал не во Охрид, значи ни значат многу и тоа не обврзуваат наредната година бидеме секако и подобри и нормално да го презентираме нашиот град многу подобро и пред се за дечињата нашиот Охрид, со оглед дека на овој камп беа присутни 20 на дечиња од Охрид и тоа особено не прави задоволни. И професорите кои ги донесоа децата да бидат дел од кампот се презадоволни и велат следната година повторно би биле дел од истиот. Драго нам е да сме дошли у Охрид. Драго ни е што сме тука во кампот, бидејќи ваква понуда каква што добивме со спортски и
едукативни активности, тешко се наоѓа било каде. Кај нас во Србија има кампови со одреден спорт. Овде сите спортови се опфатени, што е многу значајно за децата. Првпат некој во Македонија да направи ваква одлична комбинација од забава, од спортови, од планинарење, стрелечарство, моделарство. Значи, деца се презадоволни. Попа да кажем, кај сместувањето е како што треба, храната на високо ниво. Инако на завршната вечер ќе бидат доделени сертификати и поклони за учесниците. Во дневникот на регионалната телевизија од ВА следува временската прогноза. Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте првото издание на Дневникот. Останете со О2 телевизија и имајте пријатно попладне.